Со нови 100 паркинг места, општината ќе го амортизира хроничниот проблем каде во центарот на Штип да се паркираат возилата, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Центарот на градот се гуши, мораме да создадеме повеќе простор и за плановите кои што ги имаме за во иднина, а тоа е промената на сообраќајниот режим. Знаете дека паралелно на уредувањето на овој простор се работи и на локации каде што ќе се прават паркинзи на неколку нивоа, односно миникатни гаражи, се со цел зголемување на површините за паркирање за повеќе од стотина возила. Новата паркинг локација е стариот градски пазар. Денеска започнаа подготвителните работи за негово преуредување. Овој паркинг простор, според она која што го предвидуваме со уредувањето, со проширувањето, ќе овозможи некаде околу 40-тина возила да се паркираат и за овдешните жители, жителите од стамбените згради, но и за жителите кои што го користат секојдневно централното градско подрачје. На овој начин сметаме дека ќе создадеме функционалност во нашиот град, инаку уредувањето, проширувањето на просторот се одвива преку јавните претпријатија ИСАР и јавното претпријатие Стипион. Денес започнуваме со уредувањето, станува збор за, како што напоменав, работа на јавните претпријатија, штом ќе се заврши овој потек, ќе ја знаеме и целата финансиска конструкција за да се овозможи паркинг за потребите на граѓаните. Кога ќе биде завршена, кога се планира, има ли некој рок? Па, во наредните недели очекуваме овде веќе да биде уреден просторот, да биде соодветно обележан и да се користи за паркирање.